Името на Отецот. Амин. И Синот. Амин. И Светиот Дух. Амин. Лозите се закроија за родот да биде побогат, а виното поблаго. Ова е традиција со која со години православните христијани го одбележуваат Свети Трифун, заштитникот на лозарите, винарите и градинарите. Виното е божествена течност, гроздјето украс од дворовите и градините, а попченицата е најскапоцена храна што се раѓа по полињата, истакна митрополитот Тетовско-Гостиварски, господин Јосиф. Светиот Трифун е роден во почетокот на третиот век. Родното село му е Фигија во Мала Азија. Селото во кое е роден се вика Камсат. Потекнува од многу сиромашно христијанско семејство и тој, како и многу други исповедници на верата, бил повикан додека бил во утробата на неговата мајка. Уште како дете, под влијание на родителите, почнал да пројавува дејства што пленат. Како момче се здобил со благодатна силна моќ да може да прави многу чуда, да лекува болни кои што многу страдале, и од смртоносни рани и зарази да исцелува. Фатените ги подигал од постела, на слепите им го враќал видот, немите да говорат и да изгонува бесови од луѓето што боледуваат од секаква болест. Со таква моќ младиот Трифун се прославил насекаде низ Римската империја. Со посебно чувство на радост го следел успешното растење на лозијата. Тој во секоја лоза го гледал својот Создател, во секој грозд го чувствувал неговиот дух. Кога ги одгледувал и обработувал лозите, на секој плод ја шепотел молитвата: „Спасителе, ти благодарам што и јас, смирениот сиромав Трифун, сум мала жива прачка на тебе, вечната лоза. Чувај ме и благослови ме, Господи, секогаш да останам во тебе и да давам плодови за твоја слава, за радост и преуспевање на твојата света црква.“ Во Тетовски Челопек, секоја година на одбележувањето на денот се одредуваат кумови кои принесуваат вино и погача. Па ние се нафативме да бидеме до година кумови за Свети Трипун, да ни донесе среќа, благослов во семејството, здравје пред све, на целата фамилија, плодност, лозјата да ни бидат полни со плод и беричет на цело село. Во Челопек се слави како празник на виното, помладите го слават како празник на љубовта, не, меѓутим ние, постарата генерација, го славиме празник на лозата и на виното. Да ни донесе среќа, благослов и во фамилијата све најдобро. Иначе традиционално се слави во нашето село. Свети Трифун ги штити насадите и градините од разни штети и несреќи. Се верува дека ако денот кога лозјето се закројува биде со ветер и ведар, годината ќе биде сушна, а ако врне дожд или снег, лозјата ќе бидат богати со род.